Балада за кралевата шега. Кога напролет цутат пустински јорговани, низ кланецот Кајбер вијат каравани. Вити се камилите на полни кошевите, лесни се ќесињата на тешки врзопите. Трговците од север преку Хиндукуш газат, до градот Пешавар се спуштаат на пазар. По Тиргизен самрак, јасен и ладен, логорот на караванот е веќе зачаден. Синчад се крева од лонците на оган и шаторски клинови бијат под чекан. Спотнати коњи, долгогриви, диви, ги тегнат уларите кон стогови трева. Камилите мласкаат крај тешките товари, пружени недалеку од своите камилари. Персиските мачки, качени на бали, луто фрчат по песот да ги батали. Племето вика по храна и мирудија, огнови светат крај крепоста Џумрудија, лепти и се крева на самрачни крила, мирис на мошус и килим и камила. Джагор од гласови, реа и тарабука велат трговците од Кајбер се тука. Капакот на садот тропка се повисоко, ножевите се острат, тогаш дојдов потивко и јас да го видам се из Махбуб Али. Тој крпеше узди да види што му фали, а полн со година муабет да се пофали. Но Махбуб Али благорече сепак, поарно се зборува на полн нели стомак. Па брцнавме раце до лакти во чинијата со врела овча чорба со цимет за чинето. Кој никогаш ваква чорба не пробал, жими Аллах, и не знае што е добро. Ги избришавме брадите од овча маст, се спастревме на чергите во мир и сласт, и отиде на север, па на југ муабетот, по пувките што лизга од наргилето. 4 се најважни од сите нешта бројни: жени, коњи, моќ и војни. За сите говоревме, но најмногу за војна. Барав некој абер за руска крепост бојна, за прекршен збор, за извлечени сечила и сиви шинели во хелмански села. Туку Махбуб Али очи сведна, мига, како да се спрема да заплете лага. Рече: за русите ли што има ново? Кога ноќта паѓа, се чини сиво, но гледаме дека ноќен мрак умира при утрински блесок на румена зора. Душо, арно ли е, мудро ли е, когарвани на кралот да му гракаме за душмани? На небото и јадот им се знае алот, но никој не го знае умот на кралот. Приказната за Валидат сведочи од кога дека небаран совет е сневиден од Бога. Татко му бил со брз јазик и перо, мајка му кокошка, кокодакала без мера. И штребево пораснало со обете мани, ја понел клетвата на зборови непрестајни. Оттаму лудост, што барал тој збор и наклоност во Кабул на кралскиот двор. Со надеж за почести, на пат се осмелил до меѓата со четите во сиви шинели. И јас сум бил таму, но иако бев, ништо не видов, молчев и не умрев. Се повел погласени, се фател за кој што рекол муабети. Приказни одат од уста до уста в круг дека сиви шинели ќе пустошат на југ. И јас сум ги чул, се минат гласините со секоја пролет, со зимите и тревите. На брзина на југ, заборавен од Бога, од Хелман Валидат повекал на тревога. Во Кабул, пред сите на дворскиот собер, кралот се советувал со војниот емир. Низ толпата до кралот младечот се пробил и се што чул за русите пред сите се издробил. Црвениот емир со насмев го укорил, ко мајка што се смее на дете што дрдори. Но друг не се насмевнал, го запреле здивот. Се стемнило ко смрт лицето на кралот.
Zlo je pred cela dvorska svita brojna na vladatel da kažeš дека doaѓa војна. Кралот пак го повел до прасково стебло над градските бедеми што се надвиснало. Му рекол, ќе ти се прослави ликот, ако алов изблик му следи на челикот. Русили доаѓаат веќе сега, баш. Многу си предпазлив, чекај ги тогаш. Извидувај од дрвово, младци, и умееш. Сигурно нема тука долго да бдееш. Русили доаѓаат така, од границата. За час тогаш ќе ја видиш претходницата. Викај само гласно, да те чуе стражата. Дујшо, арно ли е, мудро ли е, когарвани да му гракаме на кралот за душмани? Стражата му бранела да слезе од дрвото. Со дузина копја го обкружиле стеблото. Цутот на праската се сронил од висините, се тресел тој од страв над падот од зидините. Со Божја волја вали дад, а велик е само Бог, се борел 7 дена против злата коб. Па умот го изгубил, и луѓето велат дека скокал по гранките ко мајмун и газела. На крај како мрзливец, без сила се влечал, па висел ко лилјак во крошната и плачал. Стегот на рацете на сон му ослабел и паднал врз копјата, се набол и умрал. Душо мила, арно ли е, мудро ли е, когарвани на кралот да му гракаме за душмани? На небото и јадот им се знае алот, но никој не го знае умот на кралот. Дал сивиши нели доаѓаат, кој знае? Кога ноќта паѓа, се си возјае. Две нешта се поважни од секоја тајна. Првата е љубов, втората е војна. Не знаеме, душо, како војната ќе оди. Да поарно за љубов муабет води.